Студен тесен, главата ке му се сече. Hail, it's about time. Здраво, здраво, драги слушатели, 13 часа и 3 минути малко задоцнихме, но това въобще не е страшна среда и знаете де кой термин е резервиран за единствената гейминг емисия от цяла Македония, односно Ладинг и се разбира кога ако не на университетското радио, Студент FM со фреквент на модулација 92.9, Румулан на микрофонот од оваа страна на стаклото во глувата соба во студиото на Студент FM, мислам дека прилично добро се лоциров. Ето така. Минатата емисија имавме нешто многу интересно, ни беше посетена на World of Warcraft и за доните кои што може да се користите, да се знаят што еден геймер или ајде семи хардкор играч кој се смета дека треба да ги има. Оваа емисија ќе ја посетиме за една нова, стара нова MMORPG кој што се обидува да излезе на површината веќе подолг период на малку цка, како да речеме, тешко јоди. Но како и да е, мислам нека ќе си го заслужи за своето место меѓу звездите. Тука се разбира на врвот Star Wars The Old Republic и World of Warcraft, но да не забравиме дека Star Trek Online пополека го взима својот замав меѓу звездите горе. Ова игра се плакеше до неодамна, мислам 17 јануари, тоа беше скоро до пред некоја недела, тоест една недела. А сега е бесплатна. Да ви кажам, некој период малку ја тестирав. Ја играв бидејќи сум таков хардкор фан на Star Trek и не можев да ја пропуштам да не видам што се станува збор во оваа игра. И да ви кажам, бев пријатно изненаден. Така да оваа емисија ќе ја посетам на Star Trek Online и затоа ќе ви кажам моите искуства и моето тестирање да видите што всушност станува збор. Значи играта има два дела, поделена на Space Battle и на Ground Battle. Односно имате Space Segment и Ground Segment, каде што може да играте со вашиот капетан, нели, Third Person Shooter, така му доаѓа ТПС, TPS, и имате Space Battle, каде што го контролирате вашиот брод. Почнувате како кадет во Starfleet, се разбира, како и секој Star Trek фан, или почетник, или не знам што. И потоа можете морате да се качувате нагоре во вашата кариера, почнувајќи имате некои 50 левели, 50 нивоа, така некако му доаѓа, каде што на секој 10 взимате нов чин и станувате, значи имате Ensign или како му доаѓа тоа, Каплар или нешто така, па Лутенант Командер, Флит Кептен, Риер Кептен, Риер Адмирал, Адмирал и Вайс Адмирал, така се тие отприлика некои чинови кои што доаѓаат и се разбира за секој чин ви доаѓа по еден брод да ви следува. Имате да изберете три дела во вашата кариера, на три патишта кои што ќе ве водат во вашата кариера, се разбира тоа се Science и Medical. Имате од другата страна Engineering во доаѓа и да. Третиот е Tactical и Command, значи повеќето Tactical му даѓе, Command сите може да командуваат брод. Интересно е, исто така и бродовите се поделени по таа класа, односно има Cruiser, Escort и Science Ships, каде што секој, нели, респективли, му припаѓа на неговата класа од, или од кариера која што ќе избере капитанот и се разбира ви доаѓаат, ви следуваат некои си bridge officers, каде што тие се офицери кои што ви служат заедно на вас на мостот, на бродот и ќе може да ги праќате на мисии, да заедно со нив дојдете на мисии и е многу интересно, многу, многу интересно. А како и да е, ајде сега за да ве воведам во играта целосно, ќе ви го пуштам main opening song, така му доаѓа, тоест Бојан, кој што е моја техника овие 15-ти минути, ќе ви ја пушти, за да видите и слушнете како му даѓа тот музички аспект, како може да доживеете оваа игра. Бајан, може?
For honor! For freedom! Така, Найтот на луѓето од Warcraft 3 убави кажа For honor и уште нешто. Не успев да го слушнам целосно. Како фейл. Ајде вака сега. Да се навратиме на лорот, односно на приказната во оваа видеоигра, што мене крајно ме фасцинира и ми стана интересна, е тоа што ги инкорпорирале, значи сите можни работи од цел Star Trek универзум и ги сублимирале во оваа игра. Тоа е интересно затоа што на почетокот почнувате нели со клигонците, значи во некој конфликт сте со нив, бидејќи Федерацијата е повторно во војна, да, значи повторно во војна со Клигонската империја, односно со Klingon Defense Force, колку што мене ми текнува дека се вика така нека нивна фракција или така нешто, затоа што ти искористиле шансата да ги нападнат тормоланците, бидејќи нивниот сончев систем е распанат и Федерацијата не им се допагала тоа и повторно се во војна заради тоа со клигонците. Од друга страна пак, ромолантите се убедуваат со нивните подмолни трикови, се разбери ги знаеме како такви, затоа ја се подпишувам Ромулан. Не се шалам, Ромулан е затоа што се крајно слични со Римската империја и ги почитувам за таа дисциплина. Значи ромуланците тука се во малку незаведна позиција, бидејќи се во состојба дури да направат под еве правам наводници моментално во воздухот, да направат една алијанса со борговите, за да може да се извадат од таа ситуација во која што се наоѓаат, каде што буквално ништо не им тргнуло од рака, бидејќи нели светот им е срушен, клигонците ги напаѓаат, бла бла бла, сите страни се раштркани, ја губат територијата која што ја поседуваат. Сака да посегнат кон технологијата на боргите и да ја адаптираат, да користат на земјните потреби, но колку што гледам во приказната, не сум стигнал до таму да видам ги изигра само мисиите со клигонците, се вели дека нема да успеат во тоа. Па добро, многу и логично, никој не успеал да ги припитам и боргите, и ако се случи таа, мислам ќе биде крај на целиот сериал, бидејќи тогаш ни Кју нема да биде равен, а сите знаеме кој е Кју и што и тој може да направи во Star Trek универзумот, не само в играта, току и во филмовите. Интересно е тоа што последниот филм, Star Trek 11, кој што излезе во 2009 година и успешно исто така инкорпориран во оваа игра, бидејќи во филмот им се руши homeworldот на ромуланците и нели со time traveling, со Spock и со Nero, сите тие работи во денешно време, односно во тогашното време на Star Trek Online, каде што ви играте. Така е постојан светот каде што ништо не е изместено освен тоа. Species 847-2, може би некои од трекерите што слушаат моментално ќе се запрашаат што е со нив. Да, и тие се тука во играта, се разбира тие нели беа гости во Voyager, условно речено, во нивниот Fluidic Space, каде што мислам нека боргите успеа да најдат таа технологија да го отворат просторот помеѓу нашиот универзум и нивниот и да ги внесат овдека. Со тоа се разбира да не ги вратат назад и нормално да не досадуваат во Делта квадрантот, се тука, но овој пат во вид како шейпшифтери, каде што искористуваат таа нивна можност на менување на формат и обликот и да ги земат клучните позиции во Федерацијата, а во Федерацијата и во Клигонската империја, за да може да си ги вршат своите задачи и намери. Дали кој спат во тоа не знам, тоа е последниот дел од приказната на оваа видеоигра. Така да, ќе видиме што ќе се случува, не знам како ќе се одигра. PvP и PvE делот е многу интересен. PvE делот буквално ве праќаат во војна и треба да уништите, не знам си, некои планети или не знам, некакви си бродови, претходно 3-4-5-6 брана треба да уништите од по 60 помале бродови. Тоа е делот за PvE, додека пак PvP-то уште не сум го видел целосно како што треба, но има и граунд и space дел, каде што има и арени класични како што се во сите игри, како што може да ги најдете, исто така и арени има во селената, горе со бродовите. Но сепак, мислам дека ќе биде интересно искуство PvP-та. Како е да е, има сега една песна која што така сакам да ви ја пуштам, која што така ми остави голем печаток, се вика Battle Group Omega Team, е дел од Star Trek Online и се пушта кога играте на некој од мисиите, е пријатно искуство бајане, пуштим некој живот на нашите трекери и костата геймери денеска. We'll be right back.
конечно дојде и крајот на емисијата конечно. Не конечно, чета што волку трае, но се надевам дека ќе има Кима промене војнена, се разбира. Нема, малко е за гимик емисија, но сепако за почеток е доволно. Вака сега, ова беше нешто накратко што успеа да ви сублимирам за ова игра. Верувате, имаште многу што уште да се збори за Star Trek Online. Но како и да е. Ние сме тука онлайн, добро, не бевме некој период бидејќи нели се разбира испитна сесија вамо тамо лево десно, знаете, и не може човек толку многу да се оддаде на Facebookот онака како што треба, но како и да. Последните три емисии заклучно со оваа, значи овај после другите две ќе бидат на интернет во најскорен можен рок ставени, за да може да ги преслушувате онлайн, се разбира, драги слушатели, и прилозите од претходните ќе бидат исто така закачени со некои прилози и од време на време некој трилечен, некоја слика, некоја интересна работа ќе биде закачена на Facebook страната на Loving, односно facebook.com, да погледам, facebook.com косацрта Loving, не, косацрта STFM Loving, и ќе добиете, ќе влезете во страната на Facebook на нашата страната на Loving на Facebook. Исто така не забравајте дека и студентското радио си има студент FM, си има страна, па барете, ке лайкнете на таму, лайкнете на ваму, ке се дружиме, ке се занимаваме. И така, имаме, се разбира, репризи во 18 часот денеска и во сабата во 14, затоа не заборавайте, слушајте не, а ние во меѓувреме ке гледаме да ви застуваме за тоа што се случува најново во областта на геймингот, па малку и пошироко. Тука е некаде крајот, се одјавам, имајте пријатна недела. До остатокот на неделата, се слушаме на наредна среда. Поздрав од Ромулан и остатокот од екипата на Студент FM. Чао, чао.